растат класните разлики во Македонија, додека мал број од небогатите во време на криза станале уште побогати, изминативе 5 години, сите останати осиромашуваат, покаже истражувањето на левичарското движење Солидарност. Дополнително загрижува и фактот што социјалната неправда и нееднаквост во распределба на парите во Македонија се поголеми од сите европски земји, вклучувајќи ги тука и државите од некогашниот Советски сојуз. И ова не е природен процес, истакнува Артан Садико од Солидарност, туку свесно влијание на власта со своите фискални и даночни политики. Во претходните години овие приходи кои работодавците ги плаќаат на државата беат намалени во проценти, а од друга страна, онаа дупка која се појави во бюджетот поради намалувањето на приходите кои ги плаќаат работодавците, беше пополнета од страна на вработените и особено невработените кои од 2012, како што знаете, веќе треба да плаќаат за сините картони. Од почетокот на кризата сиромаштијата во земјава раста, невработеноста две децении се нема спуштено под 30%. Истовремено, посочуваат од Солидарност, социјалната помош за сиромашните домаќинства е намалена заради се 40%, додека само 7% од вработените ги почувствувале ефектите од минималната плата. Не стигнува минимална плата 10.000 плата за 3 члена. Малце потешка, ама крпи ме некако од крај на крај. И јас сум вработена, мажот ме пензионер, па така да крпи ме некако. Сега не можам јадење само да сметки да не зборувам. Платите ни се многу мали. Испод просек взимаме плата. Никогаш не сме биле, барем с размерно за просек. Тука сме во сигурна работа. И срајкувавме, и правевме, се буневме джаве, не ни помогна ни синдикатот. Додека и средната класа едва е врзува крај со крај, владините политики се чини го полнат главно живот на богатите. Како највидлив пример за социјална неправда е одредбата донесена на почетокот на кризата, која овозможи екстра богатите да плаќаат придонеси за социјално осигурување на само мал дел од нивната бруто плата. Поради привилегираното збогатување на 10-те менеджери со невисоки плати, само во 2011-та државата е оштетена за над 1 милион евра, истакнуваат од Солидарност. Ако во 2008 невисоката плата во земјава била 20.305 евра месечно, 3 години подоцна, таа пораснала на повеќе од 92.000 евра. И што е најважно, вели Садику, ќе биде уште потешко за обичниот граѓанин. Состојбата фактичка не е ветувачка, туку она што може да се заклучи е дека јазот нема да се намали, туку со континуираното спроведување на ваквите политики и со планираните пресметки за 2015-та, особено во доменот на приходите кон државата, сите тие укажуваат дека јазот помеѓу богатите и сиромашните ке се зголемува уште повеќе со тоа што еден мал дел од општеството, околу 10 до 15% на најбогати ке се издиференцираат со огромна акумулација на богатство, а голем дел останат од општеството, околу 80%, ке паднат на уште пониски социјални стандарди на живот. На 24 мај пред сојузот на синдикатите против кршењето на работничките права, на 26 пред агенцијата за вработување против бришењето на невработените, а на 1 мај со голем работнички протест ќе кулминира народното незадоволство во Скопје, најавуваат левичарските здруженија. Наместо одвлекување на вниманието промовирајќи национализам, крајно време е власта да поведе сметка за вистинските потреби на народот, велат од Солидарност.